Почитувам подпредседателе, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност. Не планирав да се јавам за реплика, меѓутоа, еве, испровоциран, ми изненади фактот дека поранешен министер во владата на Социјалдемократскиот сојуз ИДУИ, мој сограѓанин, пратеник од Штип, подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз, министер во влада која што е дефинитивно, сите знаеме и граѓаните знаат, тоа впрочем го покажаа изборните резултати, најнеуспешната влада од плурализмот од 90-тите години. И сега интерпелација на председател на собрание, точка на дневен ред, поранешниот министер и пратеник сограѓанин, ќе повторам, од Штип, излезе и ја прочита интерпелацијата и при тоа се задржа на 2-3 тези, споменувајќи безбедност на патници на аеродромот во Скопје, а при тоа беше министер за транспорт и врски, кога се случи физички напад над вработените во македонска навигација и тогаш безбедноста на патниците не беше во фокус на министерот, меѓутоа сега е во фокус на министерот. Дополнително спомена некакви принципи при владење. Еве, колега, јас ќе ви споменам неколку ваши принципи како вие владеевте како градоначалник на општина Штип и како министерувавте во Министерството за транспорт и врски. Избран за градоначалник, политички дезертер, ве викаа во Штип, од причина што избегавте од функцијата поради вашиот неуспех. Бевте градоначалник 2 години и ви избраа за министер, а немавте ниту еден проект во општина Штип. Таква беше вашата транспарентност и сега се дразнувате да зборувате за транспарентноста на ВМРО-ДПМН и новата влада за 2 месеци владење и при тоа ја убедувате македонската јавност дека за овие 2 месеци предизборната коалиција ги излажала граѓаните. Долго време сте во политиката и треба да знаете дека ВМРО-ДПМН и коалицијата за Твоја Македонија е составена од одреден број на политички партии, а постизборната коалиција е веќе друг момент во политиката. Меѓутоа, не се така ви е напишено. Благодарам. Контрареплика, пратеникот Бочварски. Повелете.